На 31 октомври во работна посета на Кочани престојувала заменик министерката за животна средина Христина Оджаклиевска, која притоа остварила работен состанок со градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев и секретарот на општината Александар Јосифов. Настан од голем интерес за граѓаните кој ниту беше најавен, ниту медиумите беа информирани. Како што беше објавено на Facebook страната на општина Кочани, на состанокот се разговарало за двата суштински проблема во делот на животната средина, загадувањето на воздухот и водите од правен субјект кој има аинтегрирана дозвола и изградбата на мала хидроцентрала на Мала река во непосредна близина на браната градче. Заеднички е оценето дека решавањето и на двата проблема мора да биде низ институциите на системот, односно Државниот инспекторат за животна средина, кој преку своите механизми ќе овозможи почитување на регулативата и обврските кои се преземени со дозволите кои ги имаат. На заменик министерката и биле презентирани сите досегашни активности кои локалната самоуправа ги има преземено во насока на решавање на проблемот. Инаку ова е на некој начин втор обид за решавање на двата проблема по оној на Јани Макрадули. На седбата се разговарало и за одлуката за прогласување на Осоговието за заштитено подрачје. После ваква информација која е сервирана на јавноста, остануваат отворени прашањата што конкретно е договорено по двата проблема и дали има некакви начини и рокови за решавање на истите. Ако такви прашања на заменик министерката не можат да и постават политичарите, можат новинарите. Ама тие како да не се пожелни на овие средби и разговори.